Имам голема чест да го повикам и поканам човекот кој доаѓа од градот под Пелистер, од градот на конзулите, од градот на јунаците. Дејан Бошков, претседател на Граѓанското здружение Аманет. Браво, Дејанчо! Битола, бабам, Битола! Почитувани браќа и сестри Македонци, добра ви вечер на сите вас што сте тука собрани, тие што не гледате на социјалните мрежи и македонците од дијаспората. Така е. Но да не ги заборавиме и нашите браќа, уставобранители кои лежат во зандана. Аманет 1903, заедно со нејзиниот огранок од Скопје, ве повикува на обединување, на слога, рака подадена, брат за брат, Македонец за Македонец. Сложно да викаме: Жива е Македонија! Аманет 1903 е здружение на граѓани за заштита на македонската химна, знаме, устав и поддршка на Македонската православна црква. Така е! Пред се, сакам да го поздравам овој собир и воедно да кажам три точки кои премногу ни значат како македонски народ. Немојте да мислите дека за нас промената на името е извршена. Нашата држава била и ќе биди Република Македонија! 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 Немојте да мислите дека нашите браќа кои лежат во затвор неправедно, направени терористи и осудени, дека сме ги заборавиме. Никога! И бараме под хитно нивно ослободување. Слобода! И трето, казната што ќе ви пресуди ќе биди македонскиот народ. Така е. Народ кој место живот да живее, страда, тагува и се иселува надвор од Република Македонија. Македонија била и ќе биде на македонците. Да сте живи и здрави, борбата продолжува. Македонија жива, Македонија вечна. Секое добро. Да си жив и здрав! Да си жив и здрав!